Вечерва, тимот на Hype Македонија се наоѓа на 32-то издание Fashion Weekend Скопје, од каде ќе ви одоловиме атмосферата од овој значаен моден настан. Оваа година сме тука да ги доловиме новите уметнички и модни дизајнерски трендови на нашите домашни дизајнери. Така е, Стефан? Точно така. А исто така тука сме и да видиме кои од нашите јавни личности се моментално овде и да ги прашаме по некое прашања. И на крај да се забавуваме. А тука со мене ги имам Филип и Ѓорги. Добро вечер. Кажете ми како сте вечерва? Одлично, супер. Вечерва одлично, прекрасна атмосфера. Очекуваме очекуваното. А морам да ве пофалам дека како и секогаш изгледате и вечерва прекрасно. Кажете ми од каде црпете инспирација и колку време ви требаше да се спремите? Ти благодарам пред се на комплиментот. Не ни требаше премногу. Јас работам со мода веќе 9 години, така што стварно ми требаше некој 15 минути да се спремам. Исто морам да го пофалам Филип, затоа што прекрасно изгледа денеска. Му е смислив половично јас комбинацијата, половично он, така што све е и све е афордабло, така што дефинитивно со големо благодарение до Ѓорги кој ми поможи при изборот на ова. И еве, на крај испадна нешто и добив доста комплименти. И благодарам. Морам ја да ве пофалам уште еднаш. А кажете ми од каде ја црпете инспирацијата за вашиот стил? секојдневна инспирација црпаме од Инстаграм. Реално јас немам TikTok, меѓутоа од Инстаграм цело време пратење блогери, модни сајтови, тоа што се дешава во светот, али имам изграден некој минимален стил што го негувам веќе со години, така што од таму. Дефинитивно Инстаграм, блогери, наши странски блогери, па и Pinterest, да не го заборавиме, мора и Pinterest. Како ви се допаѓа модната недела во Скопје? Модната недела во Скопје е нешто што треба да се негува и што треба да се повторува нон-стоп. Ми се допаѓа, ние сме бекстејдж за Ѓорги, така што голем поздрав и поддршка за него. Ми се допаѓаат сите македонски брендови, треба сите да ги поддржуваме реално многу повеќе од тоа што моментално се поддржуваат. Мене ова ми е прва ревија, односно прв пат доаѓам на Скопје Fashion Week и пријатно сум изненаден. Кажете ми дали Скопје Fashion Week може да се спореди со светски размери? Мислам дека и може и не, малце е дебатна ова конверзација и обширна, меѓутоа сме кон добра насока, мислам на добар пат за да достигнеме некои повисоки цели и добри модни креации. Да, дефинитивно треба да се работи доста, но за сега мислам дека е сосема доволно за нашиот пазар. Кажете ми дали пратите брзи модни трендови? Прати модни трендови не знам кој не прати, посебно некој јас што се занимавам со fast fashion, не е опходно и неизбежно ми е да ги пратам трендовите. Секако ги применувам, но во умерена количина и во мојот стил нормално како се уклапа. Не го слушам прашање. Брзи модни трендови, па да, сметам дека сите денес пратат брзи некои модни трендови, ама сепак сметам дека до тие некои квалитетни парчиња кои ни се во гардеробот треба да ги извадиме од време на време и да ги вклопиме со тие брзите. Дали сте за брендирана облека или сепак не? Не носам брендирана облека, исклучиво носам тоа што ми прилега на мене. До сега сум немал некое ултра брендирано парче, комбинирам тоа што ми прилега на мојата силуета и на мојот стил, така што не е значително дека мора да е брендирано и дека мора да е шик. Да, сум за брендирана облека, но сепак тоа е до вкусот. Да знаеш да го вклопиш, макар било тоа ташна, можеби некои добри кондури, аксесуари, сепак сметам дека има некој спајс да се даде тука. Кој од македонската јавна сцена има најдобар стил? Моментално, мислам дека Бојан 13 има најдобра перспектива за тоа како треба да изгледа една фешн икона, така што него би го одбрал сигурно. Дефинитивно би се сложил, Бојан Јовановски Боки 13,
е нашиот моден учител, би можел да. Кој има најлош стил? Мислам дека ова прашање можеме само приватно да го одговориме, анонимно, затоа што не сакаме негативен фидбек од било кого. Исто. Во ред, ви благодарам на одвоеното време и имајте убава вечер. Благодарам на тебе. Ти благодарам, Стефане, што еднаш. Најпрво морам да ве пофалам бидејќи денеска сте облечени преубаво. Кажете ми од каде ја црпите оваа инспирација? Јас ја црпам од секојдневието, од градот, од улиците, така да можам да кажам дека е тука, а и исто така ме интересира што се случува по светот, па можам да кажам дека е некоја си комбинација на стил. Ива ти? Да, јас многу пратам трендови реално и ова сако е прилично тренди моментално и едва и успев да го најдам, случајно го најдов и кога го видов викам мора да го облечам, ама да следам трендови, тоа најмногу ме инспирира. Сакам да ве прашам исто така како се чувствувате на овогодишниот Fashion Week и како ви се допаѓа овде целокупниот ангажман и се тоа што се случува? Искрено атмосферата е баш одлична, секоја година Fashion Weekend е баш убаво, интересно. Си имаат свој стил, настанот е специфичен и препознатлив по тоа што е. Ми се допаѓа така што секогаш како во некоја градба, неизградена се случува древите, многу е урбано и убаво и сега ревијата што ја погледнавме беше прекрасна. Така, да, морам исто да пофалам дека оваа година навистина манифестацијата е на подруго ниво со оглед на тоа дека сме и на друга локација нели од градот. Секако пофалби и честитки. Кажете ми, ева тебе те гледам денеска во бело и вчера проследев и видов дека исто беше во бело. Дали твојата ин боја е бела или пак сосема некоја друга? Искрено многу спонтано испадна белава боја, јас не се осетив дека Пантонот е двете. оваа година клауд, така да иде на кебело. Где што такво предчувство имав можеби за белата боја. Претежно јас многу со црно одам, не знам, со црно не можеш да погрешиш, секогаш елегантно и убаво изгледа, ама сакав овој пат да сменам. Сам пак има малку црно, но ајде да ме отвори малку белата боја. Да испромити си во бело, гледам супер. Малце да си одговараме. Кажете ми, со кои три збора би го опишале денешниот ваш изглед? Ајде Ева првенти. Па, можам да кажам тренди, реално тренди, класично и па малку елегантно можеби. Да. Да, супер. Јас не знам, можам да кажам дека автентично пред се, урбано и модерно. Да, тоа би биле тие три збора. Битно да имаш шик фризура додека си на Fashion Weekend. Зависи, морам да кажам дека се зависи од тоа која е твојата персона, меѓутоа шик фризура на Fashion Week е секогаш он поент, секогаш е погодок, така да според мене треба да луѓето да бидат поразлични кога доаѓаат на модни настани, затоа што самиот настан те повикува да бидеш поразличен и свој, така да, треба да имаш шик фризура и секогаш е во склоп со самиот тој настан, да кажем. Сакала да ве прашам како за последно прашање, дали сте биле можеби на Fashion Weekend надвор од Македонија, во странство и дали овој Fashion Weekend се споредува со модните недели во странство? Јас не сум бил на моден викенд надвор во странство, сега оваа година ќе имам прилика тоа да биде во Белгија во април. Меѓутоа, можам да кажам дека сум работел на Fashion Weekend во Албанија и во Косово. Генерално тоа е тоа, меѓутоа секоја држава си има нели своји дизајнери, свој стил и некаков си тип на организација, така да секоја по себе е посебна на некој начин, да кажам. И јас за жал се уште не сум била на некој таков моден настан надвор од Македонија, а баш би сакала да видам како е, ма да верувам дека не е нешто премногу различно од тука. Мислам дека кај нас се следат и трендовите и мислам тој е духот на настанот. Се слави модата. Благодарам премногу. Фала и на тебе. Здраво Стефи, како си вечерва? Здраво, супер, фала на прашање. Секогаш на вакви настани одлично се чувствувам. Кажи ми од какво значење има оваа модна недела за тебе? Секогаш модната недела ја доживувам како можност да се облечам малку поекстравагантно и да се осеќам како да сум меѓу своји луѓе, да не бидам на некој начин гледана малку попреку. Така што навистина ми има голямо значење и буквално живеам за модните викенди.
А како би оценила оваа модна ревија? Дали може да се спореди со светските модни ревии? И дали си присуствувала на некој од светските модни ревии? Светски модни ревии не сум присуствувала, освен нели што доаѓаат странски дизајнери на овој настан. На странски не сум присуствувала, а ревијава мислам дека баш беше одлична, баш може да се носи со некои други светски брендови. Кажи ми, Стефи, од каде ја црпиш ти твојата инспирација за стил? Зависи. Најчесто бирам едно парче кое што ми е како centerpiece на целиот аутфит и потоа го градам аутфитот базирано на тоа парче. А како би го опишала својот стил со 3 збора? Тешко. Необично. Ја би кажал светски. Може. Храбро, најде. Така. Кажи ми, кој од јавната естрада во Македонија има најдобар моден стил? Не знам дали би можела да изберам еден. Од машки дефинитивно би да пофалила тебе, затоа што секогаш се издвојуваш, а од женски имаме, мислам дека стварно квалитетен стил, девојки што многу добро знаат да се облечат. А кој има најлош стил? Најлош стил? Мислам дека некои водителки на вести, јас така би кажала. Сега да не кажам конкретно, ама дека обично знаат малку да направат промашај. Кажи ми, Стефи, дали ја пратиш нашата модна звезда Боки 13 и дали се допаѓа неговиот стил? Да, Боки е навистина врвен, го пратам и секогаш изненадува буквално со неговиот стил и Боки, мислам дека може да постави нови стандарди за модата во Македонија. Ти благодарам, Стефи. Ви благодарам и вас. Тука се наоѓаме и со Марија. Марија, кажи ми како ти се допаѓа овогодишниот Fashion Week? Искрено ми изгледа организацијата дека е на многу високо ниво и самиот концепт овдака во беше онака изненадувачки кога ќе влезеш од ќе видиш еден ваков амбиент. Искрено можам да кажам некој next level баш изгледа се светски. Кажи ми колку е битно жена да се облекува убаво и како одлучуваш ти што токму ќе носиш во еден ден? Па искрено секогаш за облеката можам да кажам дека дава сериозност во зависност од тоа нели каков е настанот, од спортски хеланки до сакоа, секогаш палетата за избор на облека е многу широка. Во денешно време е многу тешко да останеш автентичен поради тоа што во цела AI ера и обични трендови, онака гледаме сите девојки дека сите се налик една на друга, така да се трудам кој да е пригодата, каде и да одам, да се држам на таа некоја своја автентичност. А дали имаш ти некој омилен тренд? Пастелни бои. Пастелни светли бои и многу сум срекна што заврши целиот тој зимски период со црните алишта. Да, црно е секогаш шин, меѓутоа мислам дека веќе беше време малку свежина, затоа и денес кога се одлучив за бело бидејќи црното веќе сме цело време црно и така мислам дека пастелните бои ќе бидат многу голем тренд оваа сезона. И шминка, и ногти, и аутфити, can't wait. Кога сме веќе тука со тебе, ти морам да те пофалам дека преубаво шминкаш. Кажи ми колку е битно да изгледа перфектно и убава шминката за време на Fashion Weekend? Јас денеска out of nowhere дојдов со мојот распоред овдека вечерва со тоа што можам се, бидејќи сум јас шминкер, ова е мојата шминка од 11 часот наутро. Единствено нешто што додадов е црвениот кармин и направив само еден брз свич. Да, морам да те пофалам дека ти нема мрднато шминката. Благодарам, да. Сепак е тоа дели професионалната мана. Да, секогаш фешн не значи само добар аутфит, фешн значи добра шминка, така да секогаш трудете се, лицето е она прво што го приметуваме кај жена, така да добра шминка е секогаш шин. А дали може да ни откриеш во врска шминката, што мислиш дека оваа година ќе биде тренд?
неутралните и пичи нијанси, значи руменилото, се она што е нежно, пролетно, пастелни бои повторно и мислам дека ретро е нешто што секогаш и во шминката и во аутфитите кога е фешн во прашање, така да мислам дека треба сите да си внесат свежина во мејкапот, дали е тоа руменило, дали е тоа некоја нова розова нијанса на мат кармин, сјај ќе бидат многу и нова пролета. Да не те задржувам повеќе, би сакала да те прашам уште едно прашање. Кога веќе го спомнавме ретрото, дали мислиш дека некако модата повеќе се враќа на ретро стил? Да. Сега бевме на едно снимање баш вчера и девојките кои што беа манекенки беа некои можеби 15 на години помлади од мене и кога беа ка Марија дај некој совет која комбинација да направиме што да облечеме и кога го отворија куферот со алишта што имаат буквално се беше ретро и бев као колку сум горда на Gen Z што ги пратат трендовите на ретро, така да мислам дека сите треба да си ги отвориме плакарите и да видиме што се има таму негде заборавено и да бидеме смели кога во прашање изборот на стил и да не се плашиме да мешаме стилови. Благодарам премно. Нема на што, ти благодарам и на тебе. Кажи ми како се вечерва? Многу убаво, све бомбона, преубаво. Радошен сум што дојдов во ова фешн викенд и се надеваме во иднина дека и ја ќе бидам во овие фешн викенди настани. Дали Скопската модна недела се споредува со светските модни недели? Може да биде, секако ќе биде и поубаво и поубаво. Се надеваме и многу сакам да идам по вакви настани, затоа што еден момент во порано, од мали ноже сакав моден креатор да бидам и такви работи. Кажи ми дали пратиш брзи модни трендови? По фрижури, повише сум по фрижури, се трудиме и да бидеме и по модава. Во 2026 очекуваме нови модни креации, нови фрижури. А кажи ми вака како фризер, која е сега најмодерна фризура да се носи? Најмодерна фризура за помлад човек може надградби, со надградбите локни, летенки се, афроплетенки се најдобри. Друго, за локни, плетенки, тоа што ви кажав. И за свечани прилики се пунџите, пола фатена, пола пустена и тоа е. Дали мојата фризура е добра вечерва? Бомбона, виткана, како природна изгледа, вака да си ја носите и понатаму и тоа е тоа. А која фризура не би ја препорачал на никого? На вас или општо? Општо, сега е за маживе најмодерна како вашава и подолга, затоа што сега малку ако се разбираме за модата, ако збориме, за долга коша треба да се прават секакви. Не може на кратка коша, баш кратка како мојата, не може. А кој од македонската јавна сцена според тебе има најдобар стил? Вие, од женските Марија е најдобар, Лила Филиповска од исто пак од мажите Боки 13, го поздравувам многу. И сите Окта и од женските Лила и Марија се најубави. Да. А кој моден тренд би го забранил? Малку дан, сите трендови мене ми се убави, како повише кратки сукњи, овие миниц, што се викат. Да, затоа што не се елегантни, може само малку по екстремни да бидат. Уред, Јаков, ти благодарам. Ви благодарам и на вас, да си останете убава вечер да имате и се надеваме дека ќе ме гледате во наредниве епизоди во Фешн Викенд. Ви благодарам.
Теа и Марија, морам да ве пофалам дека изгледате прекрасно вечерва. Кажете ми како се чувствувате? Одлично. Одлично. Колку време ви требаше да се спремите? Искрено со само саат време. Некој 2,5 сати почнав се шминкав сама и се. Дознав дека сте сестри, но морам да кажам дека имате сосема различен стил. Кажете ми како се сестри, а сепак толку различни. Па не знам, јас од секогаш сум ја сакала белата боја, а сестра ми црната, така да само со... Секогаш имавме контраст една со друга и ама сепак сме многу сложни. А каде ја црпете инспирацијата? Искрено инспирацијата сама ми доаѓа, јас имам своја фирма за маркетинг и едноставно секоја работа што ја работам е некоја креативна работа, така да сама ми доаѓа инспирацијата. И од каде? Исто, тоа ми доаѓа. Кажете ми што мислите за брзите модни трендови? Па, зависи. Некои брзи модни трендови ми се окей, но одредени брзи трендови што се стварно не личат на ништо и мислам дека треба малку да се посвети време и идеи и креативност на тоа што се прави. Јас сметам дека секој си има свој стил, ако сака да го следи трендот, нека го следи, ако не не мора. Како ви се допаѓа модната недела во Скопје? Искрено само што дојдовме, така да ќе видиме. Само што пристигнавме, но сите изгледат преубаво, спремно. Дали се споредува во светски размери? Па, може со текот на годините се подобро и подобро станува, да можам да кажам. Па да, мислам дека може да се спореди бидејќи имаме многу личности што имаат креативност, што знаат како да се спремат да се облечат. Кој моден тренд ви дава ик? Морам да размислам за тоа искрено. Skinny jeans. Кажете ми кој од македонската јавна сцена има најдобар стил? Не знам стварно. Не знам. А најлош? Ќе останам. Не знам, сите ми се свиѓаат мене. Дали ја пратите нашата модна звезда Боки 13 и како ви се допаѓа неговиот стил? Искрено пратам нешто дека го облекуваат и навистина ми се допаѓа тоа, значи ателје е едно од најдобрите ателјеа во Скопје, тоа можам да го потврдам, сум била неколку пати на модни реви и секој пат не може да се опише со зборови. Јас го следам Боки, многу ми се допаѓа, секогаш е во тренд, искрен, ми се допаѓа и мене. Благодарам. Хвала.